почитувани представници на медиумите, вчера уште еднаш излезе на виделина комплексот на ДПМН од СДСМ. Сега овие луѓе навистина се уплашени. На 6 дена пред изборите, уплашени од неминовниот пораз, копирајќи го СДСМ, се обидуваат да си го истераат стравот. Ај неколку прашања. Што бараше ДПМН вчера пред владата? Ја бранеше владата од самиот Груевски? Се вежбаа за опозиција после 5 јуни? Или единствениот мотив им беше барем еднаш да му дават на шанса на Груевски да го имитира Бранко Црвенковски? За да дојдат се повеќе луѓе на митинг од Груевски, злоупотреби власта со досега невидени притисоци врз администрацијата, јавност имаше прилика да види сведочење на вработени во јавната администрација, кои под закана за работни места морале да дојдат на вчерашниот митинг на ДПМН со своите семејства и деца. Да ја употребиме зброите на Груевски од едно интервју, вчера тој приреди оптичка варка. За да изгледа дека има повеќе луѓе, тој постави огради на двете страни на улицата за да го ограничи просторот. Како секој манипулатор, така и Груевски ги обвинува другите за тоа што самиот го мисли и прави. Па Лени Рифенштал е мало дете за овие манипулатори. Кој веќе сака да се споведа со нас, еве ќе му овозможиме. Ова се сликите и видеото од вчерашниот митинг на ДПМН, па граѓаните нека ценат колку реално имаше луѓе. Една слика или да зборови. Ајде да го пуштиме видеото. И негови проекти се проектите кои ние ги сработивме и ние ги завршивме. Како обиколницата околу Скопје или автопатот од Скопје до Тетово. По таа логика, драги мои, немојте да се изненадите. Почеток на финалните преговори за членство во Европската унија во 2009-та, заради што Европската комисија даде препорака за почеток на овие преговори. Да, зградите се реални, ќе останат за генерации и за генерации македонци и граѓани на Македонија. Патиштата се реални, по нив ќе возат граѓани без разлика која пара ќе побежуваат. Но го видовте во шеталиште, со сите притисоци, уцени, закани и злоупотреби на власта, Груевски вчера не успеа да се приближи до бројката на последниот митинг на СДСМ пред владата на 15 мај. Ниту пак до бројката на граѓани кои учествуваа на декемврискиот протестен марш, кој заврши пред собранието, ниту до претходниот протест пред владата одржан лани во јуни. Само на митингот на СДСМ пред владата на 15 мај имаше над 60.000 граѓани. За разлика од вчерашниот митинг на ДПМН, кој според наши проценки имаше помалку од 30.000 граѓани. И Груевски може да продолжи да манипулира колку што сака, тоа е негова лична одлука. Сепак вчера направи една вистинска работа. Го најави своето заминување од власта, за жал со ултра скап огномен платен со народни пари. Убаво што си направија митинг пред владата, сега останува се преброиме на 5 јуни, за овие луѓе конечно се тргнат и да излезат од владата на Република Македонија. Твоите прашања на и надвор од темата. Вчера Груевски имаше и директна порака до симпатизерите на СДСМ дека треба да гласаат за реформи. И дека секоја политика е борба на идеи, а не да се работи со омраза и со... Вчера Груевски зборуваше 52 минути точно својот говор, од кој што 51 минута фрлаше клетви на најцрн можен начин ја квалификуваше опозицијата, Бранко Црвенковски и сите нас. Едната манипулативна минута во која што повикува обединување на 5 дена пред избори не му поминува. 5 дена го труе народот, 5 години го труе народот, 5 години го дели народот, ќе издржи уште 6 дена. Митингот имаше повеќе од зона од државна на пресконференција, значи од директорот на Партискиот центар за комуникација, во кој
ги повика вашите симпатизери и активисти да им се придружат затоа што биле свесни, како што рече, од погубната политика на раководството на СДСМ. Може да ги повикал, освен ако биле свесни дека нема да може во наполно тој простор, кога што имаше СДСМ. Но не верувам дека нашите симпатизери и активисти дошле на тој митинг. Две прашања. Прво, како го коментирате тоа што се лепат плакати на места кои што не се одредени за таа намена и дали сметате дека треба да има казна за оваа појава и практика? И второто, Демократската унија за интеграција потсетува дека за време на кампањата не е фокусот ставен на преговорите за името, референдумот и пронаоѓањето решенија. Зошто се минимизира прашањето на решение? Околу праксата на лепење плакати, билборди, особено после тоа и кинење, јас нема да коментирам, бидејќи ние уште пред месец дена најавивме и докажавме со факти и документи дека изборниот процес во многу сегменти е нарушен. Ова е најмал дел од нарушување на изборниот процес. И релевантно е дали ќе бараме казни, кога казната ќе стигне на 5 јуни.